на Државната изборна комисија објавени се имињата на 39.502 гласачи кои се сметаат за спорни. Истите ќе имаат рок од 25 дена да се запишат на списокот на гласачи. Спорни гласачи има во 53 општини, а најголем број се во Чаир, Тетово и во општина Карпош. Регистрирањето на гласачите ќе биде лично во подрачните единици на Државната изборна комисија, како и во канцелариите на Управата за водење на матични книги, каде гласачите ќе мора да дојдат и да приложат важечка лична карта или пасош. За да може да се олесни пријавувањето, на веб страницата на Државната изборна комисија поставена е апликација за електронско пријавување. За електронското пријавување, засегнатите лица ќе треба да го внесат матичниот број и да испратат скенирана копија од лична карта или пасош. Пријавувањето ќе трае до 16 август, а ќе може да се врши секој ден во период од 8:30 до 19 часот. По истек на овој рок, Државната изборна комисија ќе има уште 10 дена на располагање за да може да направи дополнителни контроли или лично да контактира со гласачите. Претходно, на адресите што ги има Државната изборна комисија до спорните гласачи ќе биде испратено писмо преку кое ќе се информираат за потребата од пријавување. Ако лицата не се пријават електронски или лично во предвидениот рок, нема да бидат запишани во списокот на гласачи. Тие ќе добијат уште една шанса за пријавување, тоа е за време на јавниот увид на избирачкиот список пред парламентарните избори, што според најавите треба да се одржат до крајот на годината. Според бројот на спорни гласачи води општина Чаир со 8659 лица, веднаш зад неа е Тетово со 6692 лица, Карпош, каде што има 4008 избирачи, и општина Центар во Скопје со 3005 гласачи. Во Пехчево има еден спорен гласач. Според списокот што го објави Државната изборна комисија, спорни гласачи има во 53 општини, меѓу 0 и 50 спорни гласачи има во Берово, Виница, Делчево, Кратово, Македонски Брод, Неготино и Пробиштип. Од 100 до 1000 има во Струмица, Свети Николе, Ресен, Радовиш, Прилеп, Охрид, Крушево, Дебар, Кавадарци, Кочани, Велес и Гевгелија.